бюджет кој како приоритет ја имаше здравствената, економската и финансиската состојба, јавните расходи, бюджет предвиден со можности на менаџирање за нивната реализација и со посебен акцент на менаџирање на пандемијата на едно лошо која ни предвиди. Ние имаме ребаланс кој што апсолутно е во целосна спротивност со ова што вие го говоревте. Имаме ребаланс кој што е исклучиво наменет за предизборен, институционален, полуинституционален и нелегален подкуп за да може СДС и ДУИ да ги задржат позициите на власт кои што ги имаат и ништо повеќе. И тоа се гледа од целокупната структура на буџетот.